Влезот на Македонија во НАТО е прашање кое ги интересира и засега сите граѓани на државата. Дали и кога ќе бидеме дел од оваа безбедносна организација е од голема важност и значење и за идните правници на УГД. Главно прашање, нели, на секој студент е кога ќе влеземе во НАТО. Тоа е едно основно, не е само на студентите, нормално и на повозрасните, на професорите и така натаму, воопшто ја засега цела држава. Така што повторно, нели, тоа прашање е врзано со прашањето околу спорот, нели, решавање на спорот со Грција, кој што не е едноставно прашање само од НАТО, туку е прашање пошироко од областа на меѓународното право и меѓународните односи. Со цел да се запознаат подетално со Северноатлантската алијанса, денес на УГД полковникот Антонио Бароне од претставништвото на НАТО во Скопје одржа предавање на тема „Што е НАТО?“ Тоа беше еден начин да ги приближиме студентите, во смисла да ги приближиме со основите на НАТО, нели, како функционира, кога се основа, кои се неговите надлежности, функции, да ги запознаеме со проширувањата на НАТО низ историјата и така натаму, сѐ со цел, ете, да имаме некоја појасна слика. Денешниот настан е продолжување на напорите на Штипскиот универзитет за вклучување на експерти од сите полиња во теоретскиот дел на наставата.